Почитувани граѓани, годинава што изминува представуваше уште еден предизвик за победата на демократијата, за грижа на граѓаните и за добро на татковината. Стартуваме со тоа што го ветивме и неуморно ги исполнуваме проектите кои ги добивме директно од граѓаните. За нас е уште една успешна година во која реализацијата, инвестициите и квалитетот беа на прво место. Со заеднички идеи и несебично залагање напорно работевме и го докажевме нашиот потенцијал како столб на едината на општина Струмица и Република Македонија. И во следната 2015 година ќе продолжиме да чекориме понатаму како надоградување на потенцијалите кои не карактеризират како целина, единствено со вашата поддршка. Ве повикувам заедно да работиме во годината што предстои. Заедно да се зафатиме со предизвиците и заедно да ја градиме нашата среќа и добробитта на идните генерации. Ви посакувам срекни новогодишни божикни празници со желби за многу здравје, самодоверба, меѓусебна почит и разбирање. Со почит, Зоран Пакетов, председател на Обшински комитет ВМРО-ДПМНЕ.